Nasmejani likovi su ambiciozni pogledi, slikani kako za na tablo, našminkani i isfiltrirani na Photoshop, su loša montaža ili skrijena poraka, vakva je glitkata niz ulicite. Na reči si sjekoj billboard za reklami, ima po nekoj kandidat za gradonačelnik. Šminka nema samo kaj ženite kandidatki, tuku pudre ime kaj mažite ko se votrke za gradonačelnička fotelja. No kako je od druga ta strana? Del od političarite poslušni pred ogledaloto, nekoji su posebni baranja. Vistinski divi na šminkirskite stolčinja, za privlekuvanje glasovi, profesionalci te komentirat. Šminkata da ne se poznava, lice to da ne sveti, no... Има секакви фотографии се разбира, некои светат премногу, некои се премногу нашминкани, некои се во ред. Секако дека треба да има добар фотограф, светломајстор и шминкер кој што ќе се знае својата работа. Кога станува збор за специјалните барања, како сите, па така и тие си имаат свој барања, меѓутоа најчесто ајде да кажам дека слушаат, т.е. ги слушаат професионалците и знаат дека е за нивно добро, тоа што треба да се изведе во моментот, дека треба да се направи колку што е можно по-добро, професионално и секако да бидеме сите задоволни од ефектот. Секако има разни карактери, во суштина се мирни и послушни. Партиите не сакаат да откријат кои салони за убавина и фотостудија ги ангажирале за изгледот на кандидатите да се стави на рекламен билборд. Од СДСМ само кажа дека ангажирале две фирми, но не ги открија. Од ВМРО ДПМН накратко информираа дека ангажирале фирми. Нашите извори велат дека од СДСМ кандидатите за градоначалници и советници ги фотографирале во Струга, каде имале обука во пресрет на локалните избори. Додека дел од кандидатите за градоначалници и советници од ВМРО ДПМН биле фотографирани во палатата. И од двете партии, според нашите информации, фотографирањето го искористиле истиот викенд, веднаш по поднесувањето на листите за кандидатите. Билбордите се монтираа во понеделникот, кога и почна кампањата. Граѓаните секојдневно ги забележуваат и рекламите на кандидатите и нивните слогани. За некој од нив велат е потребна промена, други пак се задоволни од досегашната локална власт. Генерално, велат дека не верувале во слоганите и програмата, туку во остварувањето на делата. Слоганите се сите позитивни, да речам. Така. Колку од тоа за вас е убедливо? 75%, така да кажем. Новото е предизвик, во секој случај. Не би можела да кажам баш. Ја би кажа да биде за сви боле и добре. Стандард да биде плате по зголемени за свите и да живиме боле живот. Колку им верувате на слоганите на партиите и на програмата за локалните избори? Вопшто не верувам. Дали им верувате на политичарите? Верувам, да. Тешко. Изборната кампања за локалните избори почна од понеделникот. Ке трае до 13 октомври на полнок. Денот потоа е изборен молк. Граѓаните својот глас за градоначалник и советници ќе го даваат на 15 октомври, втор круг од локалните избори и на 29 октомври.